Сојузот на извидници на Македонија, извиднички одред Ластовица од Кочани, денеска до нашиот медиум го достави следното соопштение. На ден 18.4., четврток, старешништвото на извидничкиот одред Ластовица од Кочани го одржа своето редовно годишно собрание. Најнапред, од страна на главниот координатор Сашко Стефановски, присутните беа запознаени со активностите што ги имаа кочанските извидници во изминатата 2018 година. Беше констатирано дека најголем дел од зацртаните програмски цели се реализирани, и тоа на солидно ниво. Потоа беше усвоена предлог програмата за работа на одредот во 2019 година. Посебно беше нагласена потребата од подобра координација и другите извиднички одреди на државата. Сепак, посебно внимание привлече изборот на нов претседател на друштвото. Имено, поради зголемени работни обврски, досегашниот претседател Благој Петров ги замоли колегите од старешништвото да го ослободат од таа функција и на негово место да се избере нов претседател. По кратки дискусии и предлози за нов претседател на одредот беше избрана Жаклина Стојчева Јорданова, професор по музичко образование во Основното училиште Свети Кирил и Методи. Во своето кратко обраќање, таа им се заблагодари на колегите за довербата и нагласи дека очекува нивна поддршка во иднина. Инаку, неколкуте месеци што престојат се најповолни за спроведување на извидничките активности, па се очекува кочанскиот одред да се активира со зголемен интензитет. Секако, за тоа се очекува и помош од локалната заедница, бизнис секторот и најмногу од родителите на најмладите извидници.